Првиот сегмент, улогата и значењето на предприемнештвото како двигател за економски раст и развој на секоја национална економија, вклучувајќи како основни субјекти, стопанските субјекти. Понатаму, во презентацијата колегите на експлицитен начин покажа и докажа дека ниједна национална економија не е доволна, дека Република Македонија има многу мал пазар, кој што не е развиен ниту финансиски, ниту од кој било економски аспект, и затоа, бидејќи тој пазар е претесен, дека треба предприемништвото да оди чекори понатаму, односно кон негова интернационализација, значи да се создаваат иновативни производи, да се создаваат иновативни услуги и кои што треба да бидат на регионалниот пазар, односно на глобалниот или на светскиот пазар. Затоа што ово ниту еден пазар, како што кажав јас и претходно и потенцира и колегите, не е доволен. И тука колегата и колешката на многу експлицитен начин, конкретен, прагматичен, каже и докаже какви алатки постојат, кои што се бесплатни, кои што за младите предприемачи, за новите предприемачки идеи стојат на располагање, кои што можат да се користат, да се имплементираат и многу да го олестат екзистирањето, функционирањето на определен бизнес. И колегата уште еднаш потенцира, треба да се има производ кој што треба да биде иновативен, кој што производ треба понатаму што не само на страната на понудата, туку треба да најди своја апсорпција, односно да има свој клиенти, односно конзументи од страната на побарувачката. Или што би рекол еден мој добар пријател од Прилеп, професорката Емилија, го знае Гоце Менкиновски, има под ова сонце место за сите, посебно кога големите транснационални компании ќе ги тргнат алчните капки или богатите кога ќе се подценка, тогаш има место за сите под сонцето. Не, тоа не е така, затоа што без разлика од која национална економија потекнува бизнисот, без разлика кој е предприемачот, секој може да најде на тој глобален пазар своје место, свој бенефит и да оствари определен профит. Сега, исто така, ми представува посебно задоволство да го повикам за неговата презентација доцент доктор Златко Бежовски на тема од фрилансер до онлайн предприемач, работење од дома како прв чекор кон успешен бизнис. Јас Златко го познавам доволно, бидејќи сме колеги. Тој представува како карактер, како личност која што намирува и ова идеја овде денес што сме сите присутни и ова организација и така натаму, тој имал идеја некоја како предприемач, која што му светнава селицата и целокупната организација, неговата иницијална каписва, нормално тука се деканот, продеканот, кој што даваат секогаш поддршка за добробит на целокупната институција, на Универзитетот Гоце Делчев Штип, на идните студенти да презентираме какви можности имаме, и му давам сега 20-30 минути на колегата Бежовски да го презентира својата, да ја презентира својата презентација. Така, добро. Не знам за вас, јас сум нетрпелив да чекам тоа предавање, кај не зошто. Синоќа во 3:30 легнав, ама не е проблем, сега спијам малце како секој класичен предприемач по од 3-4 сата и имам енергија до цел ден. Ама нема да ви кажам сите тајни. За да оставиме можност за друга среда. Петте предизвици да се познати, значи е, накратко да се представам. Златко Бежовски, професор на економски факултет во Штип. Меѓу другите предмети предавам е бизнес, но да не губиме време, запамтете го под насловот кој беше. Вчера некој од колегите праша што е фриленсер. Предприемачот Митко Андонов кажа добар одговор. Јас се обидам да ви говорам со слики што е фриленсер. Фриленсер, некој што работи од дома, и тоа може да работи и на плажа, на одмор. Така. Фриленсерите се познати како дигитални номади. Значи, ако сте фриленсер, ако заработате доволно, па дури и нели македонец да сте, то платата што заработуваат фриленсерите може да се одлучат да живеат во Париз, во Мајами, ако добиат виза се разбира поради блокадите што ги имаме нели како банана држава. Меѓутоа, има решение секакви, нели. Со парите што ги заработувате, ќе бидат добредојени во многу држави, предпоставам. Меѓутоа, не е тоа идејата. Добро, не мора да се навлекам, значи тие што се онлайн може да видат, нели, и да видат што е фриленсер од сликите, веде, и тоа беше идејата, меѓу другото. Значи, еве, фриленсерот нема работно време или самиот си го одбира работното време.
Лошо е ако како фриленсер работите за фиксно работно време, па работите за западен пазар, па треба ноќе да работите. Значи има аутсорсинг компании што го прават тоа, но ќе видиме пример каде што не мора да биде така. Што работат фриленсерите? Значи овие се социјалните медиуми, на пример маркетинг во социјални медиуми и така натаму, едно од добро платените работи го нема тука Google и оптимизација за превозачи е добро платна работа. Најчесто се технички струки. Програмерите одлично заработуваат. Еден 3D аниматор пред некој ден што не сакаше да учествува поради одредени причини ми кажа дека неговата сатница е $50 на сат. Но и да речеме како економисти може да се обучите на пример за менаџерија на WordPress сайт. Ке зборувам за тоа понасам. Ова малце го направи да изгледа малце гики. Може има некој тука што ќе студира информатика, па не му изгледа така опасно. Ама не е ништо опасно како што изгледа ако сте предприемач или фриленсер, ќе научите се што треба и што не треба. Она што е најбитно е фриленсингот може да го спречи одливот на мозоци од Македонија, што се случува секој ден. Значи, зошто дојдете да работите во Макдоналдс за ситна борања, да речам, во Германија, кога можете да работувате одлично од Македонија. И сега, реков, можете да берете да живеете каде сакате, затоа што имате приходи за тоа. Но во Македонија животот е поефтин сега за сега, па многу одлучуваат тука да останат и од други причини. Оно што може да го кажеме за фриленсингот е дека е професија на иднината или работен формат на иднината. Не е идеално, не е лесно, меѓутоа младите ширум светот се повеќе одбираат да работат од дома, да кажам. Тоа ковид кризата го забрза, многу го забрза и сите што почнат да работат од дома, свака дека има многу предности. Многу од нив дури не ни планираат да се вратат во класична канцеларија да работат. Формата на работење од дома не мора да е поврзана со фриленсинг, многу тие што ќе работат од дома ќе бидат со договор поврзани. Меѓутоа, како кажам, еден од големите проблеми на тие што се вработени е тоа што за време на работа не можат да бараат нова подоплатна работа, така? Ама ако се дома може. И на крајот на криштата, ако добро ве платат, зошто се врзувате со некоја фирма каде што газата ќе ви даде чист 300 клузови конкуренцки и така натаму. Па и поврзани сте можеби со местото на живење. И да видиме со пример, е еден фриленсер, тука е со нас денеска. Студент на втора година на економски, па го повикувам да ја представи неговата кратка приказна, да кажеме како фриленсер. Слава на сите, јас сум Попа. Опс, што направихме сега? Има презентација. Презентацијата е добра, камерата е добра и камерата е добра. Здраво на сите, јас сум Давид Михайлов, фриленсер на платформата Fiverr. Јас имам вештина како работам како видеомонтажер на платформата Fiverr и ги продавам тие вештини, нели, во размена на пари. Моето работно време е, јас сам си го организирам и работам кога сакам, како што казва професорот, имам слобода да работам каде сакам и најглавното што сите ги интересира, колку заработуваат фриленсерите, ја можам слободно да кажам дека фриленсерите заработуваат од просечни европски стандардни плати, па нагоре. Или како пример што кажа, $50 на сат, за 3D анимации. Има различни типови на вештини кои што можете да ги научите, ако сакате да станете фриленсери, и зависи од кој левел ви е вашата вештина на кој левел е вашата вештина, значи толку и можете скапо да се продавате на фриленсинг пазарот. И добро, кажи ми дали има некои негативни работи? Колку време работиш како фриленсер и што сметаш дека позитивните ги кажат, предпоставам горе доле, што сметаш дека е најголема негативна? Па јас работам од 16 години на како фриленсер и сега негативните работи е тоа што треба ви многу време додека да можете да продавате за поголеми суми
по-точно да почнете въобще да продавате. Е позитивната страна, кога почнете, само можете да възскалирате вашия бизнес и да, да се продавате се, за по-високи цени и по-високи. И това е много убавен дел от фриленсинг. Така, добро. Може да седнеш, ке те включим по-късно повторно, зависно по потребата. Значи, ако се сетявате, насловът беше от фриленсър до нам предприемач. И сега сте отвека да ви готвям пеня пред теб, како се стана нам предприемач. Едно от предизвиците ќе биде предпоставам да го направим Давид, кој ще е фриленсър, да биде предприемач. Така. И така ќе ви биде само успешен рецептот. Да видим како беше, колко собственик имаше? 15, одиме со ред. Ова малце не се гледа от страна, ама добро, предприемнички, отворен ум. Нема да го давате детално, затоа што имахме прекрасни предавани вчера. Много теорија беше турен. Не мога да се задржувам на това. Замолвам да изключите микрофон, ако има некој од вас таму. Значи, одиме со... Само ќе кажам за предприемничкиот ум дека не може да бидат сите предприемачи. Не може. Значи, ако бидат сите предприемачи, фактички пак ќе мора да се изгледа тоа нешто се најдобре. Значи, мора некој да работи за предприемачи. Видиме кој ќе работа... Мегутоа, предприемачите, како кажам, размислуваат многу побрзо од другите, многу поинако. Значи, не ги мотивираат парите, како што зборуваше вчера Митко Андонов, ги мотивираат идеите, креацијата, понекогаш може би и популярноста, да кажеме. Еден од најдобрите примери за предприемач на сите време е Илон Маск, кој што гледаме дека си игра со социјалните мрежи, со берзи, со чуда, со така. Значи, најверојатно бъде популярност на меѓу другом. Тоа му е начин да заработи, најверојатно. Но на одиме понатаму. Подготовка е втората точка и сите точки понатаму се поврзани со оваа подготовката. Значи, доаѓаме тука до прашањето дали предприемач се раѓа или се ствара. Да, треба да имате предприемачки ум, може би с процесот на подготовка и желбата да станете предприемач, ќе го направите тој предприемачки ум. И тоа, според мене, убеден сум дека е микс од двете работи, но многу повеќе е работа. Тоест, подготовката, желбата да станете предприемач. Важна е едукацијата, важни се вештините, беше зборувано за тоа, нема зборувам повеќе. Опс. Значи, ако е тајна рецепт, треба тајна состојка да има. Така. Број 5, многу символика има во овие презентации. Например, орешчето, ви кажете, добро за менталното здравје и личен мозок, па немаше смисла сега тука да ставам похован мозок нели на слика. А број 5 не е поврзан со 5-те предизвици, туку со број на жиро сметка, почетокот на обањ. Ще ви запракавам, ќе видиме што е тој понатаму. Мрежување, беше спомнато за мрежување. Значи, за да станете предприемач, треба да се дружите со предприемачи, не треба да се дружите со лузери, да кажа. Не треба да се дружите со некој што го губи цело време во спортска хладилница, чекајќи да фати онаа првата, тоа најважната такмица за да не изгуби не. Мрежувањето на онлайн предприемачите оди и преку интернет. Значи, има тука многу работи за кои што може да се зборува каде, или може да се мрежите и така натаму, затоа може да зборуваме повеќе на предметот е бизнес или во е бизнес клубот кој што ќе го спомнам понатаму. Спомнуваше за мрежувањето и вчерашниот презентер Митко Андонов, кој што ви подели визит карти, тоа е некакво мрежување на некој начин. Некои фактички, вие сте предпоставам нови денес имаше некои што беа вчера. Мрежувањето е многу битно. Опс е голема идеја. Ќе речете зошто седмо место. Обично на многу места пишува дека секој бизнес почнува со идеја. Значи, вие може да имате идеја, да тргнете низ процесот на подготовка и вашата идеја да расте, да добиете нова, да добиете подобра. И зошто ја ставив баш после мрежување и зошто е баш седум? После мрежување е затоа што може би вистинските идеи ќе ги добиете кога ќе почнете да се дружите со предприемач. Е седум, затоа што бројот седум е среќен број. И вам го гледат, имаме детелинка со 4 листа. Две. Сега лимон е тоа, сијалица, не е битно. 8. Телефонот звонот преска, ментор се јава, ментор е битна работа, не значи дека секој ќе ви треба ментор.
При тоа, еве и вчерашниот презентер каже дека имал ментор од кого што учел. Зошто е потребен ментор? Па, едноставно, и менторот е предприемач кој што поминува сите проблеми кои што поминуваат предприемачите и затоа може најмногу да ви помогне. Не смеете да не му кренете на менторот ако ги зони. А секако дека добро би било и некој ќе му зони таму да биде доволно слободен и тој е вистински ментор кога ќе ви крене на телефон. Девет, одлучност, започнем. Најголемата грешка кога сакате да бидете предприемач е никогаш да не почнува. Имаше вчера колешката Моника кажа, ако вашиот производ е совршен, кога го лансирате, тоа значи дека многу касно да започнем. Така. Одлучността се однесува на многу други работи. Меѓутоа да не зборуваме многу, имаме уште состојки, тим или партнер. Значи, тие се луѓе кои што кои влезат за вас да работат на вашата бизнес идеја, от кога ќе добидете, се разбира, врз основа на бизнес идејата, ќе успеете да придобиете луѓе или врз основа на, да речеме, вашето CV во минатото. И затоа нема зборуваме финанси. Финансите секогаш се најголемиот проблем на предприемачите. Многу повеќе ќе зборуваат за финанси на утрешното предавање колегите од катедра финанси. Јас после само ќе спомнам нешто кое ќе дојдеме кај финансиите, кое ќе го тестираме рецептов на одредени личности. Аутсорсинг. Еве одека доаѓаме до првата допирна точка со фриленсерите. Значи фриленсерите работат аутсорсинг или фриленсерите работат за други. Значи една од недостатоците на фриленсингот е тоа што вие работите за други. Без разлика што немате договор, пак работите за други. Главните пари ги прави тој другиот, а не вие. Но гледаме дека постои тука како точка ќе го спомнеме понатаму уште еднаш. Број 13. Не случајно број 13, тоа биде грешки, направивме белје во кујна, ќе направиме многу белје во предприемничеството. Го спомнам тоа и на вчерашното предавање Митко Андонов дека многу пати се обидувал, има многу грешки. Го спомна и како беше тој 100 бизнеси што имало пропаднати, што мислиш, како се вика? Ричард Брансон. И така натаму. Значи, овие обиди и грешки кога ќе сгрешиме, ќе се вратиме можеби скрос на почеток, можеби ќе се вратиме да доправиме идејата, така. Каде ќе се вратиме кога ќе ни пропадне првиот рецепт е друго прашање, но секогаш не може да завршиме со број 13, секако не е битно. Потребна е упорност и работа, кога видиме за тоа некој пример. 15 е среќа. Некогаш треба да ви се посрекни, може би да не. Како е та јапонската поговорка, 7 пати падни, 8 стани, значи да не паѓате 7 пати, 8 да станувате ни повеќе. Ако на првиот, вториот, третиот тој ви се посрекни, тогаш супер. Добро, на кого прво да тестираме? Тајната состојка. Ајде, нема одма да дознаеме тајната состојка. На кого прво да тестираме рецептата? Еве на Давид ја тестираме. Значи, рековме, фриленсере, ајде го направиме предприемач, да видиме кои од состојките ги поседува. На брзинка ќе отворам вака. Значи, јас се сетнав пред месец дена, дали имаше, со Давид и многу брзо сватив дека го има тој предприемнички ум. Ке видим и зошто. Едукација, еве се запишал на факултет, сигурно учи и други работи, вештините ги има за видео дизайн, знае маркетинг, нешто така натаму. Одлучност, ќе видиме дали има одлучността да започне собствен бизнес, ама мислам дека ја има. Тим партнери си имал? Аутсорсинг си работа, така? Аутсорсинг. Значи, си ангажирал други фриленсери работа за тебе, така? И тоа е дел од работата на фриленсера. Значи, ако особено имате многу работа, ќе мора да барате други фриленсери работа за вас и тогаш веќе на некој начин почнувате да станувате бизнисмен. Не предприемач, затоа што најголемиот дел од работата вие треба да ја завршите. Упорност и работа, работи, тоа не е спорно, ајде да видиме што му фали. Мрежување. Може би си член на некои групи онлайн, имаш соработка со некого. Така? Не си пробувал, ево овие прашања ги ставих, може ти да одговориш најдобро. Дали се подготвуваш или колку време се подготвуваш да станеш онлайн предприемач?
Дали имаш идеи? Имам идеи, имам много, ама подготовката веке трае. Так. Добро, ментор си имал во, во кариерата фриленсерска? Не. Не. Се. Добро, значи ментор може да ти биде некој за фриленсер да бидеш, меѓутоа може би ќе ти треба ментор за да станеш онлайн предприемач. Срека ќе видиме кога ќе почнеш дали ќе имаш среќа. Добро, ева тајната состојка, кликна пред време, требаше вас да ве прашам. Значи фриленсинг. Зошто фриленсинг е тајната состојка? Па за да стекнете искуство, вештини и така натаму, па да дојдете и до до мрежи на луѓе, контакти и така натаму. Значи фриленсингот ќе ви отвори многу врати. Значи еве Давид, видовме колку веќе да вие состојки ги има. Затоа што кога меѓу другото нели, кога работите за некој друг, ќе видите како функционираат некои работи. Значи Давид пример сигурно он нека негира или дека потврди, сигурно работа за многу јутубери прави видео. Значи кога ќе видите како функционира, дека тие луѓе плакаат да набрат видео, значи заработуваат пари, зашо да не добие и он идеја да отвори јутуб канал пример. Така. Ајде, еве го тестираме и на Митко Андонов рецептот. Значи имаше Митко Андонов и некои онлайн проекти. Митко ја го прешкотав тоа онлайн предприемач затоа што он е old school предприемач пред се. Го нареков серијски предприемач, па се прифати да го ставам тука да тестирам овако, ама не ја следи презентацијата сега, пошто има обврски. Е сега има бизнеси, меѓутоа мислам дека уште не смето дека добил голема идеја, некои обични идеи ги направил добри бизнеси и тоа оди. Аутсорсинг, најверојатно не ангажирал фриленсери, вчера се изјасни малце лошо за фриленсерите дека имаат многу негативни страни и така натаму, и тоа сигурно плаќа други да работат за него, за со работа може со надворешни фирми, тоа е аутсорсинг, ама најверојатно не ангажирал фриленсери. Не работал фриленсинг, ама работал за друг, како каже, работал во колите и учел од него, ментор му бил. Срека? Па мислам дека имал срека, чим толку станал успешен. И тоа, дали он мисли дека е така, пошто спомна дека вози Ford Mondeo, може мисли дека нема срека затоа што нема Porsche, така? Сакаше да се пензионира до 50 години, може би ќе мисли дека има срека која ќе се пензионира. Окей, дојдовме до мојата приказна сега, значи од фриленсер до онлайн предприемач. Значи, мојата приказна има малце плот твист, малце е обратна. Значи, насловот е мојот пат од надежен онлайн предприемач на застан фриленсер. Малце звучи патетично, ама да ја верувам дека крајот ќе биде среќен. Се надевам. Ама одиме со ред. Бидејќи немам многу време, значи, ќе претрчам по фаза 1, ама ќе видиме некои проекти на кои што сум работел, почнувајќи од 2003 година. Значи, првиот сайт кој што сум го направил е rim.com.mk, ако не се лажам и прва онлайн продавница за мобилни телефони беше, ама не успеа. Може би беше пред времето, немаше интернет. Тоа имаше интернет. Имаше интернет, види треба како да. Имаше малку застапе. Добро. Тоа е многу различно. Вили пета почна да барам информации како да се работи на интернет и не успеав да најдам некоја платформа за фриленсинг што е отворена тогаш и така натаму. Меѓутоа најдов начин како преку бесплатни без инвестиција, нели, да креирам бесплатни вебсајтови и да ги остварам првите приходи, значи со AdSense реклами, со affiliate продажба, да не навлегувам во тоа ако ќе дојдете на e-business. Ќе учиме 2006-та на кафе прески реал дизајни, значи економист по професија, почнав да правам и Photoshop, нели. И првите позначителни приходи што ги остварив на интернет беше преку кафе прес 2006-2010. Нема време да направам идеална презентацијата, да видите како изгледаше дизајнот кој што направи најмногу пари. Значи ја не сум графички дизајнер, меѓутоа ако имате цел нешто да направите да заработите пари, тогаш ќе успеете во нешто. Значи ја прво почнав да препродавам други дизајни, меѓутоа ако сладе дека поедноставните се продават повеќе од сложените, викам па ја ќе ги направам. А научив Photoshop кога работев на ring.com. Со еден пријател да го седна да му покажа како се прави сет, како се прави лого и така нататак. Од 2007-2013 бев асистент по бизнис и сега ова не е директно поврзано со мојата животна желба да станам онлайн предприемач. Меѓутоа, директно не, ами индиректно е поврзано, бидејќи таму почнав да работам со некои проекти кои што беа меѓу другото поврзани со работата. Значи тогаш уште
не беше баш функционален портал за учење или барем ние не го знаевме како функционира, бидејќи јас сајтот што го направив за да нели го афирмираме бизнисот во Македонија и така натаму, го користевме и за студентите. Значи не беше идејата да биде бизнис, тоа е наречено социјално претемништо. Бидејќи дојде идејата да направам бизнис, личен проект. Значи проект во кој што многу верував, во кој што најмногу пари вложив, 800 евра ако не се лажам добро за платформата. Бидејќи излезе дека не беше идеална платформата, меѓутоа да кажем, еве, проблеми со промоција, така натаму концептот беше проблематичен, значи тогаш немаше многу такви платформи за онлайн купување, значи за сетски пазар правам овој на англиски, немам не за македонски. Една од грешките беше немаше содржини сајтот само може да се типува на него. Во 2009 доаѓа, да речам, мојот најголем успех како асистент или професор, се уште ќе го видиме два како пример. Ќе го видиме Слободан, значи го видиме сайта analogbook.com. Ја не успеав да му се јавам, може сега ќе му се јавам дали трена. Много е зафатен, има обрски, вика слободно презентираме, не мора да се вклучам, ама и на него ќе го тестираме рецептот. Во 2011-та партнерски со студенти пробавме да направиме на веб-сайт за луксозен туризам. Како да кажам, во западниот свет, бизнисите кои што почнуваат на универзитет се викаат спин-оф, значи дава поддршка универзитетот, бизнисот излегува од универзитетот и станува приватен, да речеме, и сега еве ако го земеме и Етипстерс и Луксотик Волт, можеби е спорно од тоа дали јас како асистент требало да работам на такви проекти или можеби по некој правилен требало да пријавам тоа. Меѓутоа сега работата малку се сменија и на УГД. Јас верувам дека нели треба да го разбиеме тоа дека оние што не знаат предаваат, туку баш напротив дека ние што предаваме треба да знаеме што правиме и да имаме искуство. Јас тоа го викам hands-on experience. И luxoticworld.com помогна да стекнам големо искуство, меѓу другото го откривме Pinterest таму и тогаш го иницирав e-business клубот кој што заспа, поради тоа што ми заврши ангажманот како асистент во 2013 година. Но имаше еден, барем еден виден успех, профил на Pinterest со 120.000 седбеници кој што можеше тогаш да направи пари, сега немам леко детали, многу малко од членовите од 62 само тројца правеа пари, затоа што другите едноставно беа многу спори во тоа да, како кажам, да размислат нешто или да го искористат можност. За жал години потоа профилот беше изгасен поради од страна Pinterest поради икс причини, дури и македонец контактира само во Pinterest, кој што беше некој директорска позиција, ми даде некој образложение што не држеше вода зашто блокирам, мојата тоа е друга тема. Со тоа завршува мојата фаза како надежен онлайн предприемач, но ќе видите, стекнав многу вештини. Тоа е под најавата за следната фаза. Го спомна Photoshop, WordPress, ќе го видиме понатаму. Значи, втората фаза е фриленсер. Значи, ја во 2013 година, кога преставам да бидам асистент, викам, треба нешто се заработува, нели? Па влегов на фриленсер и ден денеска стои профилот таму, значи рейтинг 5, само 19 ревюа си имам. Последната оценка имам добиена пред 8 години, не знам кога е тоа. Значи, кога ќе бидете фриленсер, Давид е фриленсер на Fiverr, има разлика. Одека малце понеко функционира, меѓутоа без разлика на која платформа сте, морате да одржувате 5.0 просек, или нека биде 4.9, 4.7, 4.5 веке, отиде возо, ќе треба нов профил да правите. Значи, работа завршена 100%, тоа е дел од профилот. На време да завршите, за буџет да завршите и колку ќе ви ангажират повторно. И тоа покажува дали сте биле добри реално. Ако сте ангажират повторно, сте биле добри. Добро, од 2014-та влегам во администрација на УГД и мојата кариера како фриленсер останува застана. Значи, продолжив да работам само за еден клиент, кој што ме најде преку фриленсер и он ми понуди ангажмент, тогаш за $15. Нема многу работа за срека и кога чекам да се јави нешто да побара, сега смени денот да се изразам и така натаму, ама чисто да одржувам кондиција како фриленсер, да не го пропуштам тој дел, бидејќи мора ние како професионалци да учиме секој ден, ќе го видиме тоа како пример сега. Третата фаза е истинските предприемачи никогаш не се откажува.
Значи аз станах доктор на науки во 2014 и се вратив на економски како професор или доцент по бизнес. И тоа може да го сметаме како врв на кариера, да речеме, во однос на образование и било што да е. Во однос на платата не е затоа што јас сум убеден дека еден фриленсер повеќе заработува. Не сум убеден, току така е, од професор. Значи со оно што работам ја за 15 долари на сат, ако имам доволно работа, ќе сметате со 40 сата недомо колку би заработувам. Сигурно ќе биде 40 по 15, 6. Значи повеќе ќе биде на професорката плата. Месечно 2400 долари. Дури и да си ги покриете трошоците за да речам пензијско инвалидско здравствено и така натаму. Е сега, во 2017 го почнав проектот bizli.com, води за започнување на онлайн бизнис. Рековме вистинска предприемач никогаш не се откажува. Меѓутоа овој бизнис не го почнав со идеја да заработам, туку го почнав со идеја да останам во тек со дејноста, бидејќи во дигиталната економија, во дигиталниот бизнис, ако не учите, ништо не знаете. Значи ќе дојде време кога било кој од вас би знаел повеќе од мене, ако јас секој ден не се усовршувам. Значи сигурно и за некои работи знаете повеќе. Е на пример, платформата Fiverr, ја пробав нешто направам таму и да не сум успеал, не знам како таму да се направи успех. Знам на фриленсер како се направи успех. И ред други работи, значи вие сте родени со дигиталната технологија и сега како кажам, не било за мене лично, ако студентите знаат повеќе од мене, а јас не сум во тек. Тоа бизнис ќе може да го направи. Е сега интересното е тоа што има многу малку посети за тие години, има нешто зачените на мене листа и нула приходи се уште. Но, знаете, латинско предпиваш никогаш не се откажува. И од 2012 го почнувам level.mk. Значи тоа е малку поинаков концепт. Значи бизнес консалтинг кој што ќе користи дроп сервисни услуги од сметководители да речеме, од други агенции. Едноставно јас да не работам, а да добивам месечни приходи. До сега има левел, само еден клиент има, ама се јавува некој за некој да нуди некој како ја спремавме конференција за тоа е свој настан, тој е друг. Добро. Значи ментор сум немал. Дали имам голема идеја, ќе видим овие две идеи што ќе идат понатаму, небитно. Можеби не се големи идеи, ми тоа може да ги направим да бидат големи. Сум се обидел со тим со партнери и многу нереализирани проекти не сум успеал да ги почнам затоа што не сум нашол партнери. И во случај кога сум најавил партнери, некако не успеал тие бизнеси. Едноставно, како кажам, можеби немате среќа. Токму тоа, може би се нема сега. Има една друга работа, значи секогаш повеќе се посветува. Злате упорен. На секогаш повеќе се посветува на професијата или на кариерата во образованието. Значи поради тоа трпеше овој дел можеби. Но не видно, сега е многу битен фактор. Тоа ќе го видиме тука кај Слободан. Значи Слободан не имаше таа среќа. Значи спомнав. Слободан не беше студент на економски факултет, Слободан беше студент на информатика од првата генерација и он имал цимери од економски факултет што слушале бизнес и работеа вежби, работеа сајтови на бесплатни домени и он му се свијало идејата што ја работеле и почнал три различни сајтови. Значи не пробал само со еден. Unlockboot тогаш немаше ни домени, значи беше на бесплатен хостинг. му се посрекило за овој сајт, другите ги заборави, ја го прашав што беа другите сајтови, поема, не ми заборав што беа другите сајтови. Само букно тргна, заедно го биравме доменот и ова е на статија. Предо работа. Исклучете ги микрофоните, колега. Добро. Дали може би Слободан не приклучен, ама не му дава флинг, може би да влезе по... Добро, ако е приклучен, ментално ќе крене на рака, јас ќе пробувам да го вклучам на крај од предавањето. Значи, ова е периодот на ковидот, како влијаеше ковидот врз неговиот бизнис, гадате после март таму дури има изголемување. Значи, неговиот сайт може би сега има помалку посети на ден,
10.000 посети на ден има, ја намерно ги скрив тука при ходите, значи тоа се довели информации, нема да ги откриваме. Но и тоа верувате дека ако имате сайт со 10.000 посетители на ден, или 2 милиони овек годишно се, дека можете солидни пари да работите. И тоа многу повеќе и од фриленсер, за професора не правим мој, зашто викам повеќе од фриленсер, затоа што кога сте предприемач, приходите може да бидете пасивни, ако работите луѓе кои ще работат за вас, може да уживате и можете да работите, ако ќе на одмомент. Кај Слободан, 10% беше тален во прашање, 90% работа, значи не беше кој на колку добар студент на факултет го заврши малце покасно, баш поради работеки на Амазбук. А он додека уште студираше, заработуваше три пати, не знам колко е, да не претерам сега, барем два пати повеќе од професорите кои што уча како се прави вебсайт. Ама и Слободан не знаеше како се прави вебсайт кога се завршил на факултет. Значи првиот вебсайт ми беше на Blogger платформа. Многу покасно го префрли на WordPress. Значи, од сите овие работи што ги има Слободан, идејата нема е голема, меѓутоа он ја направи да биде успешен бизнес. Не се подготвуваше, почна едноставно од студентска клупа, уклучи лаптоп, вика чеки ги правам вежбите бори бизнес и му се поводи да има срека. Никогаш немаше тим партнери, во почетокот се само работеше, може би тоа му било грешка, подходот на вклучи, некои луѓе и така натаму, сега он може ако се вклучи да каже нешто. Не работеше фриленсинг, немаше време да работи фриленсинг, пошто бизнесом го повлечам напред. А ангажираше он фриленсери, ден денеска ангажира фриленсери кои што работат за него. Ангажира фриленсери да пишуваат текстови на англиски, ангажира фриленсери да направат видеа за YouTube канал. И еве доаѓаме до крајот. До петте предизвици. А тоа ми се рета. Предизвик број 1. Еве го тука дали фриленсерот. Значи, рековме ќе го реафирмираме бизнес клубот. Ќе се получиш ли во бизнес клубот? No. Значи, бизнес клубот ќе функционира можеби најмногу онлайн, меѓутоа не значи дека нема да се стануваме некогаш на факултет. Дали би помагал на идните фриленсери и да бидеш нивни ментор? Да. Имаме потпреден одговор, да не го викаме уште еднаш. И она што разговаравме со Давид е да стартуваме инкубатор за фриленсери, значи тоа би било дека малце посериозен проект да се обезбеди прво штип, нели, просторија на добра локација, каде што ќе можат фриленсерите да работат. Тоа се вика co-working office. Значи една од, тоа Давид не го спомна, една од најнегативните работи на фриленсерот. За тоа не беше од дома, од плажа работа? Тоа се затворени дома, па дури од плажа, да. Ви тоа немате колеги на работа, немате физички контакт. Еве, преку еден инкубатор, значи на фриленсерите може да се даде можност да идат од дома и да работат во канцеларија. Но и инкубатор за да тие што сакаат да станат фриленсери бидат мрежени со успешните фриленсери да почнат со работа, тоа е нешто што можеби ќе потребно додека се почне со работа, меѓутоа e-бизнес клубот ќе го реактивираме уште денеска. Слободан, ајде го вклучиме да видиме дали би се вклучил. Звони. Не преку тим, зака ќе му сеам телефонски да видиме дали ќе му крене на менторот или нема на проблем. До сега не сум имал проблема, ама ја сега ќе видам. Да не спија злата го закасни, не е предавање. Чо нам пред човек пари злата не крива по се. Ало, Пола. Така, добро, само на кратко, значи тука сум со идните имаме предприемачи да кажам. Па како би сакал да ги поздравиш, може на спикерфон или да им пренесам. Имам еден предизвик за тебе, па треба ми да говориш дали ќе го прифатиш, нели? Може ли на спикер да те пуши? Па да те праша.
Добро, тогаш ще им пренесам. Значи, предизвикът е дали, ако сегаш беше член на бизнес клуба, дали ќе го реафирмираме, дали ќе го почнеме пак да работим на бизнес клуба, знае ли така, главно е онлайн друженето там. Значи, да, тоа е првият отговор, да. Вторият предизвик е да менторираш евентуално некои идни предприемачи, кои што би имали потреба от помощ, някаква совет и така работа. Дали го прихвърляш и той предизвик? Да, и то е окей. Как го кажем, един друг предизвик за тебе. Йован ще го правиш на хаоса, бай да може, значи стани серийски предприемач, напред друг проект, некой, за да имаш по-широко портфолио, за да имаш проблеми, какво ще имаш често. Знам дека, нали, те по-хоро тук, дека суперно сте се постигнали на ниво в живота. Така, добро, благодарам, що ми крена. Ке е една друга прилика, може би и в живо некога ще бъдат в e-business клуба. Поздрав, приятели. Не сакаше да се включи, значи има близначения, вика сега трябва и шетам. Добро, колега ми е, значи. Какво? Колега ми е. Предизвик е 3, значи овај предизвик е повеќе за Давид. Слободно, пошто го прихвати предизвикот, значи да биде ментор ако има потреба. Еве сега да видиме значи кој е мојот предизвик за Давид, ама одиме со ред. Значи видовме дека бизнис е застан бизнис. Има потреба од нова енергија, нови идеи. Кога му покажав проектот на Слободан, значи прва работа што ми каже е вика направи YouTube канал. Сакате ти има многу содржини. Младите и новите генерации сакаат да гледаат видеа. Да, одлична беше идејата, меѓутоа немав нити време, нити енергија, нити ресурси, нити знаење да го правам, а и да се плати едно видео квалитетно. Мислам дека барем $300 ќе биде, толку Слободан плакаше на некој да ми направи тие видеа. Колко наплакаш ти за едно видео? Профит, $90, 30 секунди. $90, 30 секунди, 30 секунди е нищо, стана на реклама, не е видно. Значи, за да направим едно видео 3 минути, $90, тоа трябва да се изработи, да се седне, да се цукува от ръковите и да се изработи. Значи, не е така, какво што мислите, не ли? Кога го виде, Давид е бизли. Ми вика, професоре, се супер лошия маркетинг. Сега замислете каква дръзкост, само 3 години е фриленсер, не е онлайн предприемач. И на некој што още 2-3 почнува да работи на интернет, асистент, доктор на наукни кој е бизнес, еден студент от 20 години, мене ми вика, лошвия маркетинг. Знаете што ќе ви кажам? Па такви студенти ја чекам да дойдат тука на економски. И затоа оттам ми взегу и предизвика за него. Значи, првиот предизвик е предлагам заедно да направим партнерски канал на YouTube. При фанато. Е сега вториот предизвик ќе треба го пегламе. Значи јас дошо викам да го пегламе. Дали вика нека биде 5-7 барем за тебе, ама мисля не се улучил дали ќе го прифати тој предизвик или не. Значи јас немам енергија, немам време да се занимавам со проектот. Меѓутоа, ако Давид Евест го прифати првиот дел, значи на тој начин може би веќе 25% влегува во приказната, пошто Билди не прави пари, ако прави пари преку YouTube каналот и преку сайтот поради благодарение на YouTube каналот, веќе е дел од таа приказна, така? Што мисли за сторијата? Тоа паси што на истото много е рано. Така, добро, ќе не е прифатен тој предизвик сега за сега. Одиме тоа за вас, што ви интересира. Сите средношколци и студенти. Значи, приклучате се на e-business клубот. Ќе го најдете на Facebook. Со тоа што не знам, тогаш имавме, кога го основахме, имавме печатени пристапници. Сега може би било онлайн. Значи, не идејата секој да стане член. Идејата е некој да биде мотивиран да стане, да има желба. Пред се да стане фриленсер, после да стане онлайн предприемач во догледно време. Едуцирате се, стекнувате вештини, тоа што сходра да бидете тука, значи стакате да научите нешто. Образованието и едуцирањето за следа да може е поопшто, а вештините треба да засукате рака и нешто да почнете да правите од денес. Дали ќе работите, нели,
во Photoshop нещо, дали ќе пробате да едитирате видеа или не знам. Студентите кои бизнес од вај ги терам да направат нешто, некој сайт како проект и така натаму. Па за тоа доаѓа последниот предизвик, меѓутоа предизвикот да станете фриленсер и пробате, ако не ви се допаѓа, работете нешто друго. Работете во конфекција, за гад. Не, не мора како кројачи тука, како менеджери, како. Така. Пак ќе добивате плата 20.000. Која како вас, така? И последниот предизвик за вас, запишете се на економски факултет или на друг факултет на угода, така ќе биде подобар пристапот кон e-бизнес клубот, кон ресурсите, кон бизнес инкубаторот, така на. И останува, тоа беше за оние што сакаат нешто направат, не ли? Сега да сите присутни. Прашање, да не бегам од камерата, да ме гледате и ома. Дали имате прашање некои? Кој? А, ти што се знаете дека за поешто да станеме на некој фривенци? Нека треба да се запишем на угода. Дали може да се запишем? Не мора да се запишете на угода, значи не мора. Што си аз вика да почнем? Не мора да се запишете, значи имате пример. Станава фриленсер, откако, мислам, додека е средна школа. Така. Значи, како кажам, многу прозори ви се затвара во животот. Значи, вие ако како сте едношколци станете пасивни, ако не, ако одите на школа само за да помине времето, такви навики сте стекнете и за да студирате, па и за да работите било што. Чекате мама и тато да ви донесат нешто дома и тоа е супер. А не треба да така, треба да сукате рака ви сте денес и да станете фриленсер и да пробате да станете фриленсер. Еве, Давид ќе ви помогне. Дечкото прошло. Е, да речеме преку e-бизнес клубот за почеток што ја било омен, може би ќе почнеме со останоци ако ми интерес. Поведе. Ако може да се придружи на e-бизнес клуб? Најдете го на... Има пејдж на Facebook и група за члена. Сега, кликнете таму за апликација, ама после се договориме ќе треба да ги обновиме сите членства, тоа е сите апликации електронски да бидат овој пат. Најдете го на Facebook, кликни таму како доаѓа зашленици или стани члени, како да е, така. Други прашања? Добро, ако нема други прашања, ќе го остапам под имот на следниот говорник, кој што сега... Пауза? Чекаме да заоклюжам злотко за тебе, че е малко по-лека. Долго беше, ама уште малко ќе издржиме. Колко време? Зборуваше ти 40 минути. Интересно. Интересно, да. А се што е многу долго може да стане и пуште поинтересно или екстремно досадно. Вака, сега да видам сериозен, благодарам на колегата Бежовски за исцрпното излагање. Јас Златко го знам доволно, ги знам неговите квалитети, знам неговата уперност, знам неговата желба, ентузијазан и така натаму. Со малку повеќе среќа. Наместо со 20 телинки, со 40 телинки, натаму некоја голема идеја ќе се имплементира, ќе се реализира во доста успешен бизнес. Благодарам за целокупната презентација, исто за целокупното смислување и за тоа има вложено доста труд, верифициран труд и беше, се согласувам со господијата, многу интересна презентацијата и прояви интерес на крајот да постават колегите присутните одредени прашања.